Готово е. Народот се прекрши, народот реши, народот е на нозе, народот веќе ја донесе одлуката. Се знае од сега што ќе се случи на 5 јуни. После 5 јуни на Македонија и нудиме чесни луѓе, чесна програма и чесна влада. Влада која ќе ги решава проблемите, а не влада која ќе работи на сопствените интереси. Јас на овие избори не се борам за никаква државна функција. Ама ви се колнам дека желбата, волјата, мотивот за победа ми се поголеми од било кога досега. Оваа бројка овде на присутни е најдобар доказ дека преродбата пропадна. Ќе се избориме за нашата Македонија, за нашиот живот, за нашата иднина. Субвенции поголеми од досегашните. Нов закон за вино. ДДВ-то од 18 на 5 проценти. Парите кај народот и кај стопанството, а помалку во владата. После 5 јуни превземаме обврска сиромашните, постарите од 65 години и децата до 14 години нема веќе да плаќаат здравствена партиципација. Гласај за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Гласај за твојата иднина. Човекот кој што ја има целата власт во свои раце, на овие избори бара поддршка, бара гласови, не за да го подобри животот на луѓето. Бара поддршка од народот, за да му се кажело збогум на Бранко Црвенковски. Замислете кој комплекс, кои фрустрации ги има тој човек. Ќе ставиме знак на еднаквост помеѓу домашните и странските инвеститори. Оваа држава ќе му помогне на секој оној кој отвара ново работно место. Во првите 100 дена ќе донесеме закон со кој ниту една плата во Македонија нема да биде пониска од 9000 денари. Ајде сите заедно, ајде сите заедно на 5 јуни да донесеме одлука со која ќе се гордееме. Ајде сите заедно на 5 јуни да извојуваме победа за Македонија!